Ова е некако наш остварување на аманетот кој што беше оставен од претходната генерација зборци. Кога се запознавме со професорката Илена Јакимовска, она ни спомна дека во 2014 во кафичот Цреша една вечер се собрала тогаш внатрешната јазично револуционерна организација Зборци и одлучиле дека нашиот јазик му треба освежување, дека на нашиот јазик му треба некоја одредена нова динамика и така го формирале практично Зборци. Се случил животот помеѓу 2014 година и 2017, за жал Зборци не успеале да остварат голем дел од нивните идеи што ги имале, но професорката тогаш напишала еден манифест кој што во последната точка пишуваше дека оваа идеја останува во светот на идеите за некоја наредна генерација на зборци, но со аманет дека треба да организираат манифестација која ќе се вика Зборотворба на годината. Ние, кога ја прифативме таа улога дека сме носители на идејата во денешното време, одлучивме дека би било достојно да ги испочитуваме со организација на овој настан, на оваа манифестација, или јас сакам да кажам на оваа приредба, или роденденски поклон на македонскиот јазик, така да заради тоа сме денеска тука. Нас ни е многу забавно тоа што може да комуницираме со некои нови термини, заради тоа што сметаме дека секој еден нов термин, еден нов збор отвара нови мисловни патеки. Доколку зборот е добар и е вистинит за времето во кое што живееме, може да понуди развој, напредок и многу позитивни работи.